Поради навреда од 80-годишниот советник и координатор на советничката група на СДСМ Иван Бојаџиски, денес советниците од ВМРО-ДПМНЕ ја напуштија седницата на Штипскиот совет. Оваа советничка група денес беше навредена од координаторот на советничката група на СДСМ во Советот на општина Штип, господин Иван Бојаџиски, нарекувајќи дека ги тормозиме, дека ги малтретираме и дека тие се мнозинство и тие ќе си донесуваат одлуки со тоа мнозинство како што сакаат. Ова е недемократски чин, навреда на опозицијата. Ние дополнително добивме извинување за таквото однесување на самиот советник, односно координатор на советничката група. Меѓутоа, остануваме на ставот да ја бојкотираме оваа седница. Дали напуштањето на салата се однесува само за оваа или и за наредните седници? За идната седница, ако мнозинството продолжи да работи на демократски начин, со почитување на опозицијата, ќе присуствуваме и ќе работиме активно на седниците и на комисиите на Советот на општина Штип. Во контекст на инцидентот, претседателката на Советот, Маријана Рогожарска-Поповска, изјави. При процедурални и прашања кои што значеа реплика и контрареплика, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата се најде за навредена и побара извинување од еден од советниците. И покрај добиеното извинување од страна на колегата кој што според нив ги навредел, сепак тие останаа на ставот да ја напуштат седницата и ветеа дека наредната седница од новата година ќе бидат присутни. Се надевам дека советничката група на ВМРО-ДПМНЕ од следната седница ќе ја видиме овде во собраниската сала и заедно ќе можеме да одлучуваме по важните прашања кои што не засегаат сите како граѓани на општина. Инаку, несоодветната реакција на советникот Бојаџиски доаѓа по неколкуте дискусии од страна на советници од ВМРО-ДПМНЕ по неколку точки од дневниот ред на седницата.